Добар ден и добре дојдовте во новото издание на контактната трибина Бумбар на телевизија Нова. И денес, како и вчера, вие, граѓаните, го бирате настанот на денот. Ќе ви понудиме две теми кои што беа еднакво можеби атрактивни и актуелни, но сепак едната ќе биде малку поактуелна. Вие ќе одлучите која. Ќе дадете или бел или црн бумбар, во зависност од тоа како гледате на неа. Дали сметате дека таа тема била позитивна или негативна. Ќе го бараме вашето видување на телефоните на телевизија Нова. Секако можете да коментирате и на нашиот Facebook профил, можете и на Twitter. Секако можете да ни се јавите и преку Skype, но за сето тоа малку потоа. Сега да видиме што ни е на дневен ред. Како прва тема. По 4000 евра за невработените што ќе започнат собствен бизнис. Ова го содржи оперативниот план за вработување за 2017-та, кој ќе опфати 1050 невработени лица од евиденцијата на Агенцијата за вработување, активни баратели на работа. Програмата за самовработување вклучува обука за предприемништво, помош при развивање одржлив бизнис план и регистрирање дејност, неповратни грантови во форма на опрема и материјали и менторство за време на почнување на бизнисот. Аплицирањето е во тек и ќе трае во наредните 8 дена. А во текот на претходниот ден, новинарите добија закани. Тема број 2, да видиме како изгледаше тоа. И сакам да ги замолам вашите колеги, извинете што малку, да внимаваат што пишуваат. Затоа што Есад Ракич и семејството Ракич имаат многу пријатели, многу, верувајте, многу пријатели кои што јас не можам да гарантирам како ќе реагираат кога ќе сретнат некој од нив што пишуваат вакви неболози. Ви благодарам уште еднаш, извинете. Ете, тоа е на дневен ред денес. Ова се темите за кои што можете да се јавувате, да дебатирате, да дискутирате, да дадете своја проценка и секако да дадете или бел или црн бумбар. Бумбар на ТВ Нова. Телефоните 240205, 240202 со префикс 02, доколку не се јавувате, значи од фиксен телефон или можеби од друг град ни вртите, и нашиот Facebook профил, Twitter. Ќе кажам ало и добар ден за нашиот прв гледач. Дали го имаме гледачот? Добра вечер, Тања. Добар ден, ќе мора малку погласно се вова да биде. Добра вечер, Тања. Добро вечер, кој ни се јавува? Тале овде код Прилеп. Тале од Прилеп, повелете. Па вака, да бидеме позитивни, знаеш, не сакам да давам само црн бумбар за Есад Ракич, кој нели така бесрамно, јавно на телевизија закани прајге до новинари. Би прашал кај се овие наводни миротворци кои нели го раснуваја Владо Јовановски, нели нашиот македонски артист, кај се сега да реагираат нели во име на нели таа нели правдина и човечност. Велам, значи, би дал бел бумбар за мерки за вработување, да бидеме со позитивна, значи, мисла. Добре. Мило ми, значи, што се прават вакви добри дела за вработување со, нели, грантови, нели, од 4000 евра. Памтам во времето, нели, на СДС, тогаш, нели, имаше 200.000 избркани на улица, без 20-30 земени плати, со години неплатени придонеси. Во време, значи, кога беше минимална плата 0 денари. 0 денари минимална плата. И сега некој го фали тоа време, ја фали таа партија, сака да биде пак така во Македонија, значи, како идна власт, со бркање од работа, со ниски плати, со се и се што. Сега, ово значи, во тие времења, луѓе што стават, да речеме, газди, почна од нула, земаја кредити од приватни лица со високи камати месечни, камати тамо не знам по 12, 13, 15% камати месечни. Де луѓе тогаш не успеа и заглавија, изгубија своји имоти, своји кујчи. Сега, значи која драстична разлика е на подобар живот и подобра можност за бизнис? Сега македонска влада со ВМРО ДПМН, значи наша Македонија му дава на секој способен млад човек, еве ти повели, почни сам, биди газда, отвори свој бизнис. 4000, значи евра неповратни средства, да. Плюс и да вработи, значи, еден таму двајца, за кои плюс добива, нели, средства. Ги повикувам сега, они, значи, образовани, факултетски, млади луѓе, нека повелат, значи, учеле, се образовале. Македонија им овозможила и образување, значи, факултет, образование, сега нека повелат своето знаење, нека го покажат на дело. Еве им 4000 евра, значи, неповратни, нека повелат, а не само да кукаат, да викаат дека нечини државата
или владата, и само нешто друго би апелирал. Значи, за тие млади кои ќе почнат бизнис во Македонија и кои веќе почнале овие години свој бизнис, дали круасани, дали ова, дали она, луѓе, тие и да се најспособни, ако нема кој да купува македонски производ во Македонија, тие ќе банкротираат. Значи, многу зависи да имаме поголем број на вработувања и од нас, од секој поединец, штом пазари во маркет, да пазари македонски артикал, да имаме повеќе вработувања и поголеми плати и пополни фондови за здравство. Благодарам. Дале ќе морам да ве прекратам, бидејќи на располагање ви стои по 1 минута. Ви благодарам за јавувањето. Го отворивме денешното издание на Бумбар на телевизија Нова со бел бумбар, а колку што гледам веќе уште некој го дели вашето мислење, бидејќи гледам 2 бели бумбари, еве ги станаа 3. Добар ден, кој сака да зборува во живо? Добар ден, Боне од Битола. Повелете. Јас сум за бел бумбар за првата тема. Добро, повелете. Ова да го имав јас 95-та година кога останав без ништо. Јас сега ќе имав 400.000 евра. Јас тргнав без никаков динар, тргнав со на поверење од мои пријатели што ми пуштија роба, што продавав и таква ми беше струката. Такво ми беше месело кај ше работат. И тоа фала му на Бога, испрличив до пензија, па шо, би нека би. А за младите, ова е шанса да се докажи, ако има способност, шо има, не треба воопшто да се плаши. Само треба да го води бизнисот, да знае дека не сме да ги троши сите пари. Оти младите мислат дека тие 4.000 евра што ги земи, треба да ги потроши сите, или што ќе иземи ако вработи, и тие да ги потроши сите, и на крајот да банкротира. Не се води така бизнис. Се чуваат парите, се вложуваат во бизнисот и проблем нема да има. Му давам голема подршка и на владата, и на младите кои ќе пристапат по ова вработување, никој пат нема да сгрешат. А за ова второто со дрогата не ќе да дискутирам. Добро. Благодарам, пријатно. Ви благодарам. За второто зборуваме за заканите упатени до новинарите од екс-пратеникот на СДСМ Есад Рахич. Мерките за вработување, неповратни грантови од 4.000 евра за само вработување, дел од оперативниот план, засега настан во водство 4 бели бумбари. Можете да пишувате и на нашиот Facebook профил, колку што можам да забележам, веќе имаме и тука гласови, тие ќе бидат вбројани. Станоевски Гоце, мерки за вработување, грантови, понатаму бел бумбар за тема 1, еве ги, значи уште 2 бумбари, а има и повеќе лајкови, значи им се допаѓаат темите на нашите гледачи кои што одлучиле своето видување на нештата да го дадат преку Facebook, достапен ви е и Твитерот, а доколку сакате да зборувате на Skype, па и да ве видиме, едноставно треба да ни се јавите, да ни пишете во инбокс на Facebook, а ние ќе ве побараме, ќе треба да го ставите таму само вашето Skype име, Skype ник и потоа ќе оствариме комуникација. 240-2005 и 240-2002. Добар ден. Кој ни се јавува следен во Бумбар на телевизија Нова? Во моментот некој гласа само, сака да го искористи и тоа право, да, и тоа ви е овозможено, значи можете да се јавите и само да гласате, да дадете или бел или црн бумбар. Се надевам дека баш сега ќе видам како гласал гледачот кој што ни беше на линија, остави бумбар и едноставно не сакаше да зборува понатаму. Добар ден. Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Со кого разговарам? Мора да се представи. Не те кријам ја ќе ти. Малку слабо ве слушам. Ало. Малку слабо ве слушам, ќе ве замола малку погласно. Со Димче од Бутел. Димче, повелете, сега ве слушам одлично. Ме слушаш? Да, повелете зашто се одлучивте? Вчера почна да оди емисија, ти одма ја нема, без неа не бива ништо. А, ви благодарам. Зашто се одлучивте? Бел бумбар за вработувањето. Мерките за вработување како дел од оперативниот план. 4.000 евра, доволна сума велите за да се почне бизнис? Влада така да вработува, да, и само вработување исто така нека продолжи. И да вработува и втора мерка во само вработување што е. Тоа е многу убава работа. Ја да можам, ја ќе се пријавам у завод и ја ќе земам пари
Само што земам ја постојана инвалид човек, што ќе му прават? Добро, секој има своја некаква приказна. Добро ден, че ви благодарам. Благодарам, поздрав до вас и се радувам. Поздрав и до вас. Мерките за вработување, грантове 4000 евра за самовработување, настан во водство, 5 бели бумбари, немаме црни. Немаме бумбари, немаме гласови за темата број 2. Есад Рахич со закани до новинарите. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дедолюбе од Велес. Повелете, Дедолюбе. Кој е тој Есад Рахич да се заканува на сите новинари? Треба он прво да следи, ако некој тоа нешто направи, за да се жали или не знам што ќе прави. Многу висок црн бумбар колку Шар планина. Ајде, пријатно. Ви благодарам, Дедолюбе, го добивме и првиот црн бумбар по боја, значи. За втората тема го запишуваме, го вбројуваме, ќе биде запишен наскоро и продолжуваме понатаму со вашите јавувања. Добар ден. Добар ден, повелете. Ајде да го погледнеме Facebook дзидот на фанпејџот на ТВ Нова. Да видиме, добивме еден црн бумбар за тема број 2, Есад и заканите, од Гордана Трајановска. Никола Милошевски вели тема 1, бел бумбар. Станоевски Гоце, мерките за вработување, за самовработување, грантови од 4000 евра. Тука не гледам бумбар, има само значи избор, ќе мора да повторно Гоце да ни пише дали се работи за бел или црн бумбар. Виктор Трчевски, бел бумбар за темата 1. Продолжуваме понатаму. Настан во водство и понатаму тема број 1. Ќе бидат запишани и гласовите од Facebook. Добар ден. Добар ден. Со кого разговарам? Се јавувам од Кисела вода. Повелете, господја. Скопје. Мене ме интересира не само вработување, него сите тие што се од странство, зошто не им се даде поголема плата, него им дават минимална и затоа не сакат да работат. Джабе ги вработуват кога не им дават пари. Знаете што? Ајде вака да се договориме. Може ли да гласате за ова што е понудено? Како? Или бел или црн бумбар за еден од двата понудени настани, јас ќе ви кажам нешто друго по тоа. Црн бумбар давам за тоа што мали плати примат и затоа нема млади незапослени. Добро. Јас ви благодарам. Вака, темите за кои што сакате да дискутирате, а во моментот не се наоѓаат на екранот, што значи не се на дневен ред, би можеле да бидат на дневен ред, но за тоа треба да ни пишете, да се јавите. Еве, и ова ќе го искористиме, така што една од следните теми можеби ќе биде токму темата која што вас ве интересира и на која што би сакале да комуницираме. Дека многу вработени од инвестиции овие странски добиваат по 200 евра, а они зимат по 1000 евра и затоа младите не сакат да работат. Тука кој може тоа да биде извадено народ да разбере што е проблемот? Добро, ви благодарам. Ви благодарам за јавувањето. 240-2005. 240-2002 се телефоните на кои што комуницираме. Добар ден. Кој е нашиот следен гледач во бумбарна телевизија Нова? Ало. Добар ден. Добар ден. Со кого разговарам? Амела од Скопје. Повелете. Вака, јас сакам да дадам бел бумбар за грантови 4000 евра за самовработување. Повелете. Зошто бел? Да, затоа што мислам дека тоа е добра можност за младите. Јас сум млад предприемач, јас имам свој бизнис и мислам дека ова е нешто поволно за младите што може да се искористат да се вработат и доволно 4000, порано беше 3000, ние кога... Да, зголемено е за 1000 евра, да. Да, јас имам користена една субвенција од владата со обработување на работник. Сум задоволна и само уште нешто сакам да додадам за оваа втора тема што вие за Есад Рахич. Значи, бидејќи јас сум босанка, како што е нели Есад, и сакам нешто да напоменам дека сите ова го ставивте ударно на вести што не е во ред за конкретно, не го познам човекот, само вака
на телевизија, што не е во ред, бидејќи едноставно ЕЦАД нема ништо направено, значи сега се одговара за своите дела, неговиот брат направил што направил, ќе се докаже дали е тоа во ред или не е. И сепак ЕЦАД не е во моментов политички ангажиран за да земе да се инволвира и да земе да се отцрни неговата фамилија и он значи за оваа ситуација. Тоа што се заканило, не се заканил на новинарите, јас сметам. Значи он само ви дал на знаење дека не е човек кој што треба да одговара за нешто што некој негов брат нешто направил. Добро, видете, тој бил поканет на некоја телевизија, на едно од телевизиите да говори. Значи, процениле дека треба да говори и таа изјава има дадено на покана од телевизија како гости. Точно, да, но сметам дека сепак не е тема некоја која што треба да се стави на ударни вести секаде, затоа што сепак човекот ништо нема направено, нели? Добро, ви благодарам. Токму затоа вие не гласате дека тоа е настан на денот. Не, значи ви благодарам. Нека биде. Ви благодарам, вашиот бумбар по боја бел, запишам за првата тема, 8 вкупно ги имаме, 7 од нив бели, 1 е црн. Двајца не се согласуваат со вашето размислување, односно еден, пардон, беше тоа чинам Дедо Љубе, кој што ни даде еден црн бумбар за темата 2. Смета дека тоа е настанот на денот и тоа негативен. Продолжуваме понатаму. Добар ден. Здраво, Тање. Здраво. Се јавувам од градот на Гемиджиите, Македонка е телефон. Повелете, Македонка. Да слушаме. Да, драго ми е што ве слушам. Би дала бел бумбар за првата тема. Така? Бидејќи вработеността во Македонија 2006 година беше многу голема, а сега се намали и е на многу ниско ниво, а и уште повеќе се намалува благодарение на овие мерки што ги предлага владата. И секако се грижи за подобар живот на македонскиот народ. За втората точка само едно ќе кажам. На ССМ секогаш им пречат новинарите, им пречи правото, им пречат законите и секогаш други се виновни кога ќе бидат фатени во криминал. Па затоа би ги посоветувала да го намалат малку криминалот, па нема да има никакви закани до новинарите и нема никој да им биде крив, него самите со тоа ќе докажат дека стварно се борат против корупцијата и против криминалот за доброто на македонскиот народ. Пријатно, Тање, и се најубаво. Поздрав и се најубаво, господја Македонка. Запишан ви е бумбарот. Продолжуваме понатаму. Добар ден. Добро вечер. Или добро вечер. Повелете. Поздрав до темата. Многу се радувам што ја отворивте оваа тема и што имате ваква емисија. Благодарам. Бумбар за средствата 4.000 евра на младите. Ние имаме млади, образовани луѓе, еве им шанса. Со честна работа, ова нито една држава не го нуди, што го нуди нашата држава. Нека засукаат ракави младите, нека работат. Уште поголем добит е тоа бенефит, е тоа што не се повратни средствата, значи со труд, со честна работа, образовани млади луѓе, нека работат и нека застарат на свој нозе. Редно беше во ова наша земја младите да се свртиме кон нив. Многу поздрав до мерката. За втората тема немам коментар. Толку е лошо што не сакам ли да коментирам. Добро, ви благодарам и не мора. Да. Значи, целта на емисијата да го избереме настанот на денот, не мора да дадете коментар за двете понудени теми. Ви благодарам за јавувањето. Продолжуваме 2402005, 2402002 со предзнак 02. Добар ден. Добар ден. Со кого разговарам? Со Јован од Скопје. Повелете, Иван, зашто се одлучивте? Овака, јас се одлучив за втората тема и да дадам еден голем црн бумбар. Добро. Па ни еден, како да ви кажам, нормален граѓанин, не го кажува тоа што го кажа господинот Есат Рахич, дека ги имало многу такви и дека таквите тие, кога ќе сретнеле некој новинар, па што ќе им се десело, како ќе им се десело, па тоа е стварно, значи, немам зборови да кажам колку ниско паѓа господинот Есат Рахич. Секој оној што сторил криминал без разлика, судот ќе докаже и дали е
невин или е виновен, меѓутоа да се апелира, да се едноставно да се упати предупредување кон медиумите дека ги имало многу овие садовци, такви работи е недолично и некултурно. Би прашал уште еднаш неговата керка дали е најавен конкурс примена во специјалното јавно обвинителство. Па он што толку се беше изреволтира на тие новинари. Па сега новинарите нека пишуваат малку и за неговата керка, како он ги искористил тие релации да запасли неговата керка во специјалното јавно обвинителство. Јас би имал толку, поздрав до вас новинарите, секогаш да бидете за вистината и вистината секогаш да ја презентирате во право време и на право место, без никаков страв од вакви, да не речем, закани. Нецивилизирани. Ви благодарам за јавувањето. Апропо она што го зборувате, Сојузот на новинари излезе Сдруженијето на новинари излезе со свој став по ова прашање, го осудија, значи, ги осуди овие закани на екс-пратеникот Есад Рахич. Еве, Сдруженијето на новинарите на Македонија ги осудува заканите на поранешниот пратеник Есад Рахич, кој во неделата преку медиумите ги предупреди новинарите да внимаваат што пишуваат за приведувањето на неговиот брат, затоа што семејството Рахич има многу пријатели и не може да гарантира како ќе реагираат кога ќе ги сретнат новинарите на улица. Ваквите непримерни изјави представуваат директен напад врз слободата на медиумите и имаат за цел да ги замолчуваат новинарите. Ова е ставот на Сдруженијето на новинарите на Македонија, за кој што исто така можете да прокоментирате, но сега да видам што се случува на зидот на Facebook профилот на телевизија Нова, бидејќи имаме доста коментари и таму, доста јавувања, доста бумбари. Емил Јакимовски вели 2 црн бумбар, значи црн бумбар за вториот настан. Бети Андоновска исто така дава црн бумбар за темата со реден број 2, ги запишуваме. Црн бумбар уште еден за тема број 2, Есад Рахич и заканите од Гордана Трајановска. Никола Милошевски, темата 1 не вели. Настан на денот за која што дава бел бумбар. Секула Војвода фан клуб, значи вториот настан смета дека е настан на денот и тоа негативен, дал црн бумбар. Благица Тодоровска дала бел бумбар за мерките за самовработување. И за сега тоа е тоа. Значи, имаме и доста лајкови на настаните, им се допаѓаат на гледачите. Ви благодарам, продолжете да пишувате. Го бираме настанот на денот. Можете и само да се јавите и да дадете бумбар, но уште подобро би било да дадете и коментар, да се слушнеме и да поразговараме. Повелете, добар ден. 2402005, 2402002. Линиите се отворени. Добар ден, со кого зборувам? Со Чичко Мите. Повелете. Сега јас ќе дадам еден црн бомбар за вториот преглед. За вториот предлог, добро. Предлог, да. И не е тоа што го бранише господите, нема што да го брани. Он самиот напаѓа ги новинарите. А нема што да го уцара од него, он ги уцара новинарите. Значи грешка се брана тоа, такви се веќе да им правам. Сега значи црн бумбар и се чудам зошто такви луѓе нереално ги бранат новинарите. Значи ги напаѓат. А додека од другата страна, тие од 24 од Канал 5, што ни не зборуват, какви не глупости говорат, за них никој ништо не одговара. Чуден следствен е, значи, Тање, тоа феномен некој, интересен феномен во светот. Благодарам, Тање. Ви благодарам, веќе можете да го видите запишан вашиот црн бумбар за темата 2. 7 се на број, но настан во водство се уште првиот предлог, 11 бели бумбари, 10 се бели, 11 вкупно, еден црн имаме. Добар ден. Кој ни се јавува следен? Гледачот само гласа. Добро, продолжуваме понатаму да видиме на другата линија кој ни се јавува.
240-2005, 240-2002. Линиите се отворени за вашите бумбари, за вашите јавувања. Го бираме настанот на денот. Исто така можете да се јавувате, да коментирате и на нашиот Facebook профил, на нашиот Twitter. Воедно, доколку имате желба да се слушнеме и да се видиме, значи достапна ви е и Skype комуникацијата. Значи можете да се јавите во инбокс да ни пишете кој е вашиот скајпник и потоа ние ќе ви се јавиме, ќе ве побараме. Добар ден. Ајде барем да видам зашто гласал гледачот кој што ни е на линија, а не сака да зборува. Да видам бумбарот каков е. Добар ден. Сака да зборува. Добар ден, повелете. Здраво, Македонија. Повелете. Ошчивка Врако Венцислав. Нешто ви касне додека успоставиме контакт. Ќе може ли малку погласно, господин Венцислав? Бел бумбар за првиот предлог. Бел бумбар. Ајде да слушнеме ваш коментар. Македонија го одбра од 2006 нааму правиот пат. Економија, економија, економија. Стана препознатлива во светот, затоа што македонскиот народ на својот грб и од своја уста учествуваше во реформите. Затоа се овие сите успеси што се постигнаа. Се знае кој многу работи и се греши. Меѓутоа, грешките се дозволени. 20% нека бидат. 80% реалното што гледаме е дека успеавме у оваа макотрпна борба. Борбата продолжи и со Македонија стана баш од тие Европската унија, меѓународната заедница Америка, што требаше да ја поддржат, да ја наградат, стана мета на разнебитување на овие. Затоа, сега, и првата точка покажува и докажува дека Македонија продолжува со економијата. И така ќе обстанеме. Ако тргнеме со политика, со заеви, маеви и СДС, до сега немаше ни пепел да биде од Македонија. Тоа треба да биде јасно, бидејќи ни предстојат и нови избори. Благодарам многу и пријатно. Беше тоа господин Кавраков Венцислав кој што ни се јави од Штип. Запишан му е бумбарот. Ние продолжуваме понатаму. Го бираме настанот на денот кој ни се јавува следен. Гледачот се исклучи, се надевам гласаше пред да се исклучи и се надевам дека ќе го видиме неговиот бумбар. Дали бел, дали црн и за која од двете понудени теми. Добар ден. 240-2005, 240-2002, ќе замолам да бидат испишани на екранот телефоните, како би можеле гледачите непречено да вртат. Продолжуваме понатаму. Гледам дека има доста јавувања и на Facebook, веројатно и коментари. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Од Скопје гледач Црн бумбар за темата за Еса Драхич. Еса Драхич со закани до новинарите давате црн бумбар. Ќе ни дадете ли образложение? Па, тоа е јавно таков говор негов против сите новинари во Македонија, кај што ја кажуваат вистината, кај што сето тоа е потврдено од страна на институциите во Република Македонија, да има таква храброст да каже дека тој да им прети на новинарите, тоа е страшно од негова страна. Дали мислите дека новинарите ќе бидат спречени да пишуваат? Не треба. Дали ќе влијаат на нив овие закани? Транспарентно, со потврдено, само со транспарентно и со потврда да го кажа, со вистината да ја каже. Добро, тоа ќе биде се? Да. Ви благодарам. Според вас настана денот вториот предлог Еса Драхич со закани до новинарите. Црн бумбар дадовте и веќе го гледаме впишан. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Вака, јас давам црн бумбар за вториот дел. Добро. Значи, многу сум изнервирана ова што го гледавме со Еса Драхич. Срамота, новинарите секогаш се фини со соговорниците. Јас не сум сретнала во животот некој грубо да настапи и така да им се одговори, на вистина е срамота. А бел бумбар дури
ако треба 10 ќе дадам за првиот дел, односно за сите усилби што ги прави ова влада. Би сакала такви влади да имаме секогаш во Македонија за доброто на младите и за сиот народ. Благодарам. Ги слушнавме тука уште. Си исклучи гледачката. Добро, ќе замолам само да давате по еден бумбар или бел или црн. Фино е да слушнеме образложение и за двете теми, но табелата ја пополнуваме со по еден бумбар од еден гледач. Да ги запазиме правилата, нели? Добар ден. Кој ни се јавува следен во бумбар на телевизија Нова? Гледачот не сака да се представи, сака само да гласа. Добро, ќе го запишеме и неговиот бумбар 240 2005 240 2002. Во меѓувреме одиме со она што се случува на нашиот ѕид, на фејсбукот на телевизија Нова. Никола Макалич Макаловски, црн бумбар за втората тема, вели како не му е срам, деца трујат и уште па да се заканува. Ѓорги Економов ни оставил еден бел бумбар за првата тема. Браво за владата, за грантовите, ама може да се намали бројот на добитници, но износот да биде барем 6000 евра. Сум била разубавена многу и сум блескала, ви благодарам многу, Ѓорги. Продолжуваме со јавувањата. Добар ден. Ало. Повелете, кој не се јавува? Црн бумбар за вториот предлог. Зошто е црн, да слушнеме ваше образложение. И бел за вашето враќање на екраните. Како? И бел бумбар за вашето враќање на екраните. Ви благодарам, ви благодарам. А толку, без образложение ќе биде црниот бумбар, тој го впишуваме. Благодарам за комплиментите. Продолжуваме понатаму, го бираме настанот на денот и кој ни се јавува следен на еден од нашите телефони. 240-2005, 240-2002. Бумбарите постојано растат, вие гласате. 15 јавувања за првата тема, 10 за втората тема. И доколку првиот води по бели бумбари, вториот има повеќе црни бумбари, впрочем и немаме бели за втората тема. Ги имате темите запишани на екранот, мерки за вработување, грантови од 4000 евра и тоа неповратни за самовработување како дел од новиот оперативен план. И втората тема е Еса Драхич со закани до новинарите, темата која што има само црни бумбари. Дали имаме гледач на линија? Гледачот гласа. Дали може да видам барем зашто гласал? Ќе го видиме ли бумбарот? Ќе биде впишан. Во меѓувреме да кажам дека ви е достапен и твитерот на телевизија Нова и тука може да твитате, да ни упатувате коментари и да видиме што се случува на табелата. 14 бели бумбари, 1 црн за тема број 1. Ке престанам со броење и одбројување, бидејќи секогаш гледачите имаат предност. Некој сака да не слушне во живо. Добар ден. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Ало. Добар ден, добро вечер. Со кого имам чест? Од Житоше, Зулјан. Повелете. Бел бумбар за Еса Драхич. Добро, зошто е бел бумбарот? Па, бел бумбар, пошто влегуваат без налог, влегуваат во куќа, тоа срамота е. Тука сте уште? Тука сте уште? Да. Вашиот бумбар е бел? Бел, да. За коментарот на Еса Драхич? Да. Добро, тоа е се? Пошто полицијата влегуваат без налог, без нешто, стрес, земат луѓето стрес. Добро, господине, ви благодарам ако е тоа се. Се јавувам од Житоше. Ви благодарам, Молков, ќе го разберам дека е тоа се, а белиот бумбар веќе стои запишан, можете да го видите. Добро вечер. Многу повеќе добро вечер. Многу повеќе добро... А имаме Facebook нови коментари. Сандре Николовски, црн бумбар за втората тема, го запишуваме. Уште еден црн бумбар за втората тема за Еса Драхич, даден е од Горан Младеновски.
значи тоа се уште два црни бумбари, колку што можам да забележам на табелата, ситуацијата станува се поизедначена меѓу првата и втората тема. Не знам дали тоа така и ќе остане, вие одлучувате. Вие сте тие кои што давате евалуација на настаните, давате или црна или бела боја во зависност од тоа дали ги гледате како позитивни или како негативни. Добар ден! Кој ни се јавува следен на 240-2005, 240-2002, со оној предзнак 02. Добар ден! Уште еден гледач само гласа. Денес не сакаат многумина да зборуваат во живо. Добро, но вие овозможуваме и таа опција. Може да гласате, ќе го видиме бумбарот наскоро, се надевам, и ќе видиме како тоа влијае на табелата, дали ќе измени сликата. Продолжуваме со вашите јавувања. Еве, можам да забележам дека уште еден црн бумбар добивме на Facebook од Ванчо Давчев. Црн бумбар за Есат Рахич, уште еден, тоа би бил, предпоставувам, 14-ти, а еве гледачот кој што гласал ни оставил бумбар за првата тема, така што состојбата стана 16-14. Како ќе заврши се ова, не знам, вие одлучувате. И добар ден, дали некој ќе сака да зборува во живо? Повелете? Ало, добро вечер. Со кого разговарам? Со Мирсада од Чаир. Повелете? Вака, бел бумбар за вториот за господин Рахич. Добро, да го чуеме коментарот, образложението. Коментар вако. Ако брат му е крив, додека не се докаже, тоа е пак што се вика треба да се работи. Зашто тогаш да се напаѓа човекот и неговата фамилија? Што мислите за осудата на Сдруженијето на новинари на овој коментар? Па добро, до некаде имаат право, до некаде имаат право, бидејќи новинарите беа директно нападнати, нели? Да, тачно. Имаат право и за осудата, но сепак треба малку да се припази и кога се напаѓа некој друг. Ја мислам дека човекот само што му е брат не мора да значи дека мора и он да страда и неговото име да се влече низ ова. Низ писание наваму натаму. Добро, ви благодарам, ако е тоа се. Тоа е се. Поздрав, благодарам. Запишан ви е вашиот бел бумбар во знак на поддршка на втората тема. Еден бумбар разлика, само да ви кажам, меѓу првиот и вториот предлог. Добар ден. Добар ден, кој ни се јавува? 2402005, 2402002. На Facebook, да видиме што се случува на Facebook. На Facebook исто имаме голем бел бумбар за владата. Браво за првиот предлог. Црн бумбар за втората тема од Јасна. Првиот беше од Ванчо Давчев. Добро, Ванчо Давчев два пати гласал. Еве, можам да забележам дал еден црн и еден бел бумбар. Да, Фејсбукот тоа ви го овозможува. Ќе запишеме и еден бел и еден црн, а вие ќе си ги погледнете во онаа финална листа која што за цело време ја имате на екраните. Продолжуваме со јавувањата во живо. Добар ден. Фејсбукчиите вечерва се доста активни. Кој ни се јавува? Уште еден гледач гласа. Добро. 17 бумбари, 16 бели, 1 црн за темата со реден број 1. Еден бумбар помалку, но овој пат повеќе црни, 14-2 за темата со реден број 2. Гледачот кој што гласаше веројатно ќе смени оваа слика или ќе има поголема разлика. Барем да видиме што се случува. Добар ден. Уште еден гледач гласа. Ајде да видиме за што гласал. Ќе го запишете бумбарот. Гласал за втората тема, значи ни оставил црн бумбар и сега веќе сликата е изедначена. 17-17. 2402005, 2402002 и сега веќе гледач кој што сака да зборува во живо. Добар ден. Добар ден. Со кого разговарам? Од Скопје се јавувам. Гледачка од Скопје. Гледачка од Скопје. Давам бел бумбар за првиот предлог. Добро. А вториот не би сакала да го коментирам со таков човек што се закарува и што се прави дека многу познати имал
Во државава таквите не треба ни да ги ставате, девојче, на тема. Толку од мене, благодарам и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Едниот бумбар кој што го дадовте беше бел по боја за првиот предлог. Чекам да го видам запишан и веќе имаме ситуација, значи 18-17 за првиот предлог. Така гласаше пред последнава гледачка. Добар ден. Некој пат може и кус коментар, може кус коментари за двата предлога, а бумбар само за еден предлог. Добар ден. 240-2005, 240-2002 се телефоните на кои што можете да не добиете, можете да коментирате и на Facebook. Добар ден. Добро вечер. Добро вечер. Веројатно надвор веќе се стемнило. Да. Овде е светло во студиото. Повелете, со кого разговарам? Од Велес. Гледач од Велес. Да. Каков е вашиот избор? Кој е настанот на денот? Па црн бумбар за втората тема. Црн ќе биде бумбарот и ќе ни дадете ли образложение? Па нема образложение, само ќе гласам така. Само црн бумбар. За вториот рековте, така? Да. Добро, ќе го видиме запишан. Еве го и настанот преде во водство. Вториот предлог. Ви благодарам ако тоа беше се. Да, гледачот веќе го немаме. Да видиме што имаме на Facebook. Вториот предлог, црн бумбар за САД, шта уради. Дури и Милчин рекол дека сум се пролепшала. Ви благодарам. Благодарам и на Милчин, не сум видела каде тоа го изјавил. Зоран Тасевски, црн бумбар за вториот предлог и тој го запишуваме. Господја Вера Ивановска дава бел бумбар за првата тема и црн бумбар за втората тема, значи запишуваме по еден и за двата. Го видовме нејзиниот став. Продолжуваме понатаму. Добар ден. Јас сум во програм. Во програма сте, повелете. Програм, добро вечер. Добро вечер. Црн бумбар за втората тема. За втората, добро. Изненадена од дрскоста на Рахич, како може така да се однесува со новинарите. Значи судот ќе си донесе своја одлука, меѓутоа дрскоста негова е неповторлива. Благодарам за времето. Ви благодарам ако е тоа се. Ставот на Есад Рахич закани до новинарите донесе уште еден црн бумбар на овој настан, 19 поред. Продолжуваме со јавувањата, немате уште многу време, доколку се размислувате дали да ни се јавите, јас ќе ве повикам што побрзо тоа да го сторите, сепак имаме вкупно 40 на минути на располагање, а и тие истекуваат. Добар ден. Кој ни се јавува следен на 2402005, 2402002. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Со кого разговарам? Гледач од Скопје. Вие сте од Скопје и се одлучивте за кој настан? Ама ова сега касни гласот. Јас црн бумбар за темата број 2. Црн бумбар за тема со реден број 2? Да. Добро, ќе ни дадете кус образложение? Да, кус образложение, затоа што тој човек е цел живот криминалец и што од времето на СДС и са не е тоа чудно вака да се реагира. Мислам, брат му вака да се заканува на новинари. Затоа еден голем црн бумбар за темата број 2. Ви благодарам, го слушнавме вашиот став. Значи, запишан ви е бумбарот црн по боја. Да видиме за крај, бидејќи ова беше нашиот последен гледач во живо, што се случува на Facebook профилот на телевизија Нова, бидејќи и таму добивме уште некој бумбар. Трајче Трпчевски, црн бумбар за вториот предлог, значи уште еден. И уште еден бел бумбар за првата тема од Зоран Тасевски. Бубе Лео, црн бумбар за Рахич, вели Резил и Љупчо Цветковски, уште еден црн бумбар за Есад Рахич. Верувам дека од режијата ги вброја овие бумбари во табелата и дека имаме конечната слика, односно го имаме настанот на денот. Со 23 вкупно јавувања, од кои што 21 ни дале црн бумбар и 2 дале бел, настан на денот ќе биде Есад Рахич со закани до новинарите црн бумбар. Најнегативен настан за изминатите 24 часа. На второ место мерките за вработување, каде добивме 19 бели бумбари, а 1 црн. Со црниот бумбар, со настанот на денот, и тоа негативен, бидејќи така вие одлучивте, го затвораме и денешното издание на бумбарна телевизија Нова. Се гледаме веќе утре во истиот термин од 18 часот, а сега ве оставам на Марко и Локумна, нешто
нешто што тука премиерно ќе се одвива и ќе се емитува секој ден во сите работни денови после Бумбар. Ви благодарам и имајте пријатна вечер.